Модниот критичар Сергеј Варошлија во судница сведочеше за блискоста со Бојан Јовановски. Рече дека Боки 13 бил инфлуенсер и модни куќи му подарувале облека и очила со цел рекламирање. На прашање до обвинителката Вилма Русковска дали знае дека има докази од фискални сметки за гардеробата која Бојан Јовановски ја купувал, тој одговори негативно. Талите ги оставам за во суд. Голем дел од таа гардероба не е стекната кутака со години и голем дел таа гардероба е дефинитивно поклонувана. Вториот сведок Алекс Кртов, собственик на галерија, рече дека Бојан Јовановски му бил муштерија и му урамувал огледала за станот во Орман. Посочи дека има склучено реверс за тие слики, а договор за продажба се прави кога тие ќе се продадат. Му правев некое огледало за станот во Орман, имаше добар стан и тогаш го уредуваше. Јас му предложив да ставиме некои уметнички слики за да постојат некое време. Знаете, во тоа време тој беше звезда Скопска и таму се вртеа еминентни луѓе. Мене ми беше идејата по некое време да направиме аукција на телевизијата што ја водеше тогаш. Повлечени се тројца сведоци, Дејан Панделевски, Владимир Тодоровски и Јовче Ременски, а за утре останува да сведочи Фросина Ременски на предлог на Јовановски. Судењето за рекет се наоѓа во доказна постапка и го води судиката Васка Николовска-Масевска, а застапник на обвинението е Вилма Русковска. На денешното рочиште требаше да бидат сослушани уште тројца сведоци, но Владимир Тодоровски, Дејан Панделевски и Јове Ременски беа повлечени од одбраната, а сведокот Лидија Јаневска доставила медицинска документација дека е под стрес и не може да сведочи.